Па тие причини сметавме дека е потребно во ова исклучително значајна здравствена установа и за Скопје, но и за цела држава, потребно да се набави ваков мамограф. Опремата е во вредност од околу 20 милиони денари. Оваа опрема што е сега набавена и веќе ставена во функција. Инаку набавуваме опрема во вредност од околу 63 милиони денари.